На сточниот пазар во Битола, јагнињата се продаваа по цена од 200, 220 па до 250 денари за килограм живамера. Едни велат дека јагнето се купува сега пред Великден, а други пак велат дека слаба е побарувачката. Но и едните и другите се пожалија на ниската цена на чинење, бидејќи како што велат, храната за јагнињата е 100% покачена. Околу 200 денари се движи денеска живамера јагнето. Има побарувачка сега пред Великден? Многу слабо, многу. Много слабо е. Зошто? Зошто, луѓето мислат дека е много скапо јагнешкото, а спрема другите работи најефтино е јагнешкото, мислам, моментално. Спрема јунешкото во касапница е 700 денари, 650, а јагнешкото е 440 денари во касапница. И затоа не сме задоволни, ниска е цената ново на јагнето, моментално. Треба да види жива мера 230 денари јагнето, за да произведна цена да ја се исплати. Зопта, концентрато, луцерката, све е поскапено 100%, само нашето на исто место стои. И затоа мислиме дека е многу ниска цената на јагнето моментално. 180 денари нудат моментално за извоз, ама и тие веќе прекинаја, мислам, че готово е купо. 220 жива мера. Има заинтересирани купувачи? Има, цавале 10 дава. Задоволни сте од цената? Не, скап е концентратор. Концентратор дојде 335 денари килото. Некако помош нема никаква. Гледаме, субвенциите не се дајни, храната угоре оди, а на оваа цена не се исплаќа. Јас имам 120 глави овци, сега имам уше 30 и тие ќе продам, поќе не чувам. Нема ништо тјар за земјоделецо. Све е изедено. Нема никаков тјар. Тешко на земјоделецот, тешко на сточарот, тешко на ова население во Македонија, што живее овде кај ново тло. Децата бегале, нека бегат во право се. Не се живее со 200 евра, со 12.000 денари, не знам. Килограм јагнешко месо во битолските месарници чинеше од 400 па се до 460 денари. Цената е повисока за разлика од ланската година, кога пред Великден се продаваше за 340 денари. За дел од граѓаните кои ги анкетиравме, јагнешкото месо е скапо, за други не била висока цената, со оглед на тоа што има покачување на цените на повеќето прехранбени производи, но ќе купат во зависност од тоа со колкав буџет располагаат. Да, 450 денари килото. Претеризам е. Вистина има и тоа работа, има трошок. Но нека преземат мерки, не само да се збора. Нека преземат мерки. Не. Зошто? Затоа што немаме средства. Нема средства. Затоа не купуваме и нема да купим. Скапо е за разлика од лани. Скапо е и средствата што ги примаме се многу малце, не ни стига за прехрана за леп. И лепо е поскапен дуп. Се е спремно, го чекаме дено, јагнето заклено, спремано. Колку е го купите? По 200 денари. Жива мера, така? Да, да, да. Секогаш купувате цело јаре? Тоа сега да. Некогаш јаре. Сам годинава не најдов јаре. Не, не јадам дома јаре. Од прилика може 500, не знам. И јагнешко, тоа жива мера е 200 денари сега моментално. Па тешко на тие земјоделците не е скапо, скапо е в касапница, оти колку тој што го производва. 3 кила зеде, колку да го прославим. Скапо е. Да, баш скапо е. Колку купите? Колку да се направи традицијата? Или... Да, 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 традицијата да се направи. Да. По која цена? 410 денари. Скапо, ефтино? Не е скапо. Зависи кој како има примања, ама сепак не е скапо. Спрема ланската цена беше 350, 360 денари спрема се што е поскапено и е во ред. И треба да си го поштоваме празнико и да имаме барем едно парченце јагнешко месо. Не. Зошто? Не го јадам. Купувам како не. Пола јагне купив, да. Да, цената колку беше? Цената беше, аз го купив 409 денари. Не. Зошто? Скапо ми е. Е, па скапо е. 400 и нешто денари килото јагнешко. Ни јадат, ни купваме, ни па пари имаме. Не. Зошто? Па не го сакам. Почесинско трошим и така.
Според информациите од Агенцијата за храна и ветеринарство, од земјава до сега се вкупно извезени 136.423 јагниња или 1.560.254 килограми јагнешко месо. Според Агенцијата, најголем извоз е реализиран во Италија, 85.013 јагниња или 929.990 килограми, а најмал во Црнагора, 396 јагниња или 5.824 килограми.